два-три дена пред концертот сум веќе видно вознемирен, а и од желбата и од преголема желба да настапам. Едноставно не би можел да израчунам како се чувствувам на сцената пред толку многу луѓе, заради тоа што се случува некоја посебна магија и посебна размена на енергија која доаѓа не знам од каде. Значи, музиката е некоја друга димензија и тука се случува, тие неколку часа се случува баш таа некоја друга димензија. Откако ќе заврши концертот, никогаш не сум успеал досега да се свестам како сум се чувствувал на самиот концерт, заради тоа што нешто обзема на сцена. Како мене, така се надевам и публиката, заради тоа што другата страна на размената на енергија е токму публиката на концертите. Беше скромно дете од Крушево, и сега си, и затоа ми е многу драго, значи не се промени. Сега веќе се потрудив да ги зачувам тие главни карактеристики, поради кои можеби сум и тоа што сум, а јас се надевам дека времето не ме менува. Без разлика на некои што викаат дека скромноста е врлина на глупавите луѓе, не се сложувам. Скромноста е врлина на добрите луѓе. Знам дека твоите родители се традиционални, знам дека веруваат во Бога, исто и ти, од првиот ден кога сум те запознала. И секогаш велиш, на пример, кога најавуваш концерт или албум или гостување, со Господ напред, ќе биде добро. Влезе во овој матен свет на шоу-бизнисот. Тука си веќе 10 години. Дали сѐ уште веруваш во Бога и дали сѐ уште живееш по принципите како порано? Се трудам да живеам по неговите принципи, а дефинитивно светот на шоу-бизнисот е многу матен, тоа можам да го заклучам последниве неколку месеци исклучително. Ќе се потрудам да го издржам сето тоа темпо, додека имам сила и снага. А сѐ додека ме прати публиката и ми дава поддршка, а се разбира и новинарите од државата. Секогаш ќе се најде некој што сето тоа ќе го бојкотира или во некоја друга форма ќе го запакува. Ама поголемиот дел од новинарите ми даваат исклучителна поддршка, тоа ми е изворот на енергија. Добро. Заради тоа ќе продолжам и понатаму да пливам во матниов свет и ќе се трудам да испливам на површина низ сите тие матни гестови, планови со добрината која на крај се надевам дека ќе победи. Ја једну државу не познаем која се зове Фиром, ја долазим из Македонија. Значи, вака, жи ми мајка, не сум имал повод.